Добър ден и от мене. Аз предвидам изразна благодарност на домакинот, кой ще ви по трет път не кани. И ако ние сме тук единствени, кой ще сме различни от всите останати партии в однос на нашите гледища за актуалните избори. Както е познато, во явността ни е още от 9 април на пресконференция. Обелоденивме дека ќе настапиме на овие избори и во текот на утрешниот ден ќе поднесеме кандидатски листи во сите 6 изборни единици. Тоа е во духот на нашите заложби во оваа криза, во која што цело време апелиравме дека оваа криза треба да се реши на домашен терен, со домашна памет и со домашно политичко единство. За жал, ја ве гледам тука и предходните говорници, во секој втор збор странците. Странците ќе бидат тука, утре ќе се одидат. Значи, кризата треба да се реши на два начина. Или со избори, на институционален начин, или со народот. Јас сега како народно движење за Македонија во овој момент, да сум сигурен дека имам 10.000 луѓе пред мене, уште утре ќе влезам во собранието. Значи, на вториот начин ќе ја решам кризата и не гледам полиција која тоа што ќе го спречи во тој момент. Затоа најпогубното нешто е да се инсистира кризата на странци. Еве сега навуваат некои нови булдожери кои што ќе дојдат тука. Не може да забораваме таа слика. Гледате сите вие месец дена во клубот на претениците, ги носеа нашите лидери на најголемите партии, ги затвораа по подрумите на клубот на претеници и до раните утрински часови таму ги тераа да потпишуваат некои решенија кои што се во наштета на Македонија и на македонците. Инаку тука сакам да само да посочам дека двата спорни моменти, избирачкиот список и медиумите, во делот на избирачкиот список работи се горе-доле прикладни, не се точни тие информации дека 300.000-500.000 биле фантомски гласочи. Ја жалам што премиерот технички Димитриев пред два дена, кога имавме средба со него, бидејќи сада само најави да ги бойкотира и не побравивме од него привилегиите што ги дава изборниот закон за главната опозицијска партија да се однесуваат на Народно движење за Македонија, и вториот момент да не пуштаат сателитски партии од коалицијата на ВМРО-ДПМН, бидејќи пред 3-4 дена 4 партии ги пререгистрираа брзопотезно со 1000 основачи со цел да ги пуштат на изборите да глумат опозиција. Но за жал таа правните служби на владата видат дека нема таква можност, бидејќи таа беше многу клучна можност. Јас ви гарантирам, доколку не дозволат како ВМРО и СДСМ да имаме членови во избирачките одбори, тоа се 3860 избирачки одбори и имаат и по еден заменик. ВМРО-ДПМН и СДСМ се обезбедиа привилегии, тие ќе ги платат од буџетот. Ако сакаме ние да имаме 3860 на членови во избирачкиот одбор, нека си ги платиме од собствен џеп. Значи, една дискриминација на партиите и тоа што гледате дека се залагаат сите за равноправност на изборите на сите партии, тоа е една голема измама. Бидејќи во избирачкиот закон се запиша, сега сме и ВМРО-ДПМН ќе одат по 8 минути на часа емитувана програма на сите телевизии. Така да јас ви гарантирам дека нека ни дозволат нашите 3860 наблюдувачи, исто како ВМРО-ДПМН и СДСМ, да ги платат од буџетот, ја ви гарантирам дека ќе имате кристални чисти избори. Бидејќи тие се тие избирачки одбори, кога се затворат избирачките кути, тие ги бројат гласовите во 19 часот кога се затварат избирачките, овие избирачките одбори. Земете го примерот во Хрватска, тука имаше едни представници од ГОНГ во втората емисија, кажаа така таму без разлика на мали и големи партии, сите добија еднаква минутажа. Сега во Србија имаше избори, сите добија еднаква минутажа. Дури Србија отиде чекор понатаму. Пред изборите во изборниот закон стави една одредба на сите партии учесници им даде средства од буџетот да одат на изборите. Така да ако сакаме квалитетни избори, значи треба тој дел во медиумите. Сега тука не ја образлагам на 18 мај лично на лидерот на СДСМ и на мандатната година, на 18 мај лично лидерот на СДСМ и на ВМРО-ДПМН им дадовме на предлог план од 7 точки во кои што три прифатија, но никопат нема да кажат дека тоа е доаѓа од помала партија. А во делот на медиумите им дадевме едно прекрасно решение. Но за жал помина 3 минути, не може да се доискажам така да, ако сакаме вистински равноправни избори, нека повелат, нека дадат еднаков медиумски пристап и да го смениме тој црно-бел свет, тој политички монопол на двете партии кои што 25 години се менуваат на власт во државата. Благодарам. Извинете, ако некој сум